Имавме мал застој во доопремувањето на стационарот, токму заради вонредните состојби, епидемиите, и сега се одложи целиот тој процес, на крај сме таму, се заврши со целосно опремување. Деновиве треба да имаме надворешно опремување на целиот тој локалитет и уредување негово. И јас очекувам дека следната недела, ама ете нека не биде дека е предизборно, конечно тој капацитет ќе го ставиме на располагање на граѓаните на Скопје и, имајќи ја во предвид и програмата која што имаме, јас очекувам за неполна година дека стратешки ќе го решиме проблемот со кучињата скитници во нашиот град. Исто така, не може да се дојде во контакт со центарот, веќе има директор и не можевме да исконтактираме во неколку наврати. Дали знаете нешто? Во тек е огласот за вработување, доопремување, значи таму велам се опремуваат канцелариите, јас очекувам дека следната недела кога ќе се отвори тој капацитет во целост ќе биде контактибилен за граѓаните.